Балканскиот афоризам и карикатура наскоро добива свој фонд. Фондацијата Ѓоргиевски ќе биде една од првите која што ќе има за цел авторите од Балканот на полесен начин да ги пласираат своите дела до влюбениците во хуморот, сатирата и карикатурата. Таа ќе биде балканска фондација, веќе контактите со Бугарија се направени, сатиричари и карикатуристи од Србија и тие ќе бидат вклучени. Оваа фондација обично ќе врзува, на пример, изложби или промоции на книги во повеќе градови, така да се поделат малку трошоците, така да во овие малку тешки времиња, ете, на поедноставен и поевтин начин се направат изложби на карикатури, се направат и промоции на книги, а една и од главните цели е да се помогнет на сатиричарите, на карикатуристите, полесно да си го најдат патот, пократкиот пат до љубителите на сатирата и карикатурата. Фондацијата Ѓоргиевски во рамки на своите активности планира во догледно време да распише конкурс за дебитантски роман за млади автори, како и да помогне на роднокрајните автори при издавањето на нивните дела. Овој фонд ќе биде секогаш отворен за овој конкурс за роман, еднаш годишно, и исто така овој фонд ќе направи напор да соработува со роднокрајните автори од Делчево, кои мислам дека се запоставени. Овде зборувам за роднокрајни автори, не само писатели, поети, туку и ликовни уметници, дај Боже утре да се појавите и некои карикатуристи од Делчево. Ќе ги користиме своите врски како со карикатуристи, со сатиричари, за илустрации на нивните книги, за редактирање на нивните книги, за издавање на нивните книги. Инаку, првите активности оваа фондација ги започна со изложбата на најпрестижните школи за карикатура, во случајот бугарската, а ќе продолжи со претставување на Хрватското друштво на карикатуристи, кое што ќе биде промовирано во рамки на вечерта на македонски карикатури, која што ќе се одржи во текот на месец август.